И по повеќе од две децении откако беше воведен третман за лекување на зависниците од дрога, работите тапкаат во место. Најголем дел од нив остануваат на улица. Едва 10% се вклучени во програмата за лекување со метадон, која од неодамна повторно е отворена за прием на нови пациенти. Сепак, појаснуваат од Центарот за заштита и третман на зависници во Кисела вода, се чини тешко дека ќе има место за сите што ќе го побараат метадонот. Според докторката Китеве Гњатова, во време кога кај нас е проблем да се обезбеди основниот лек, метадонот, не може да се зборува за други поскапи третмани. Се плашам да не можеме да одговориме, но мислам дека време е веќе Македонија да почне да работи на минимум стандарти, што е необходно, а потоа на све останато. Не можеме да зборуваме за ремек дела третмани, а ние немаме ни минимум стандард што е потребен. Лицата кои потребуваат се на улица, а ние зборуваме како да имаме програм кој е ремек дел. За квалитетен систем за лекување и борба против зависноста од друга не станува ни збор. По 10 години инјектирање хероин и уште 7 години неуспешно лекување со метадон во земјава. Велимир својот спас го најде на клиниките во Германија. Таму ви го даваат метадонот строго контролирано, вели тој. Лекарите постојано се со вас, а психосоцијалната поддршка е дел од терапијата. Кај нас, посочува Велимир, освен метадон, не добивате ништо повеќе. Тоа е големиот проблем. Тоа е најголемиот проблем што не се води евиденција на зависникот колку взима и како взима, на која доза. Место после вториот, третиот месец, место самата болница ти каже не може, они само им ќе отиде самиот зависник, а никој зависник сам себе си нема да каже ај докторки или дајте докторе, намалете ми ја на терапијата. Никој, ника, и јас лично за себе кажам, никогаш не сум рекол, јас само сум викал, ако може да ми покачи ти од дозволеното што е максимумот, јас барав нешто повише. И зимав повише, и ми дава за цела недела, јас ги зимав, ги искористев за 2-3 дена, и 3-4 дена се ме дополнував од друго место. Во меѓувреме во земјава се создаде црн пазар на метадон. Истовремено бројот на зависници од дрога расте, покажува статистиката на невладината организација Доверба. Ако во 2009 кај нив се јавиле 467 лица, од кои 123 побарале третман, лани бројката се искачила на 1213 зависници кои сакаат третман или речиси 2000 што побарале помош од организацијата. Проблемот не е само во парите, донациите од Глобал фонд пропаѓаат, велат од Доверба. За нив поголем проблем е немањето системски пристап и желба да им се помогне на овие луѓе. 20 години префрлање топката од една институција на друга, од едно министерство на друго, не го решава проблемот. Ако Доверба 90-те, половината и крај на 90-те предупредуваше, тогаш почнуваше хероинската зависност, дека навлекуваат, срамежливо почнувавме да зборуваме пред десетина години за синтетските дроги. Не се преземаше ништо. Овие чекори на превенција во ред кампањи што се водат, тоа е посебна приказка. Лично, нашите показатели кажуваат дека овие кампањи што се владини во однос на превенција од видови дроги се контрапродуктивни. Зошто одговорно го тврдам тоа? Затоа што ние сме во секојдневна комуникација токму со младите генерации на кои се наменети и реакциите ги бележиме. Значи, не може така да се работи. Лекувањето на зависноста од друга е долго и тешко, но постои надеж. Иако секој ден е нова борба, по своето враќање од Германија, Велимир уверува дека нема постигнато по другата. Тука само ви кажал дека нема нешто што човек не може да направи во животот. Ако се сака и ако си има воља. Падна во вода обидите за создавање заеднички регистар на зависниците, кои ќе го користат и невладините и засегнатите институции. Иако беше договорено, за сега нема најави ниту за отварање на Центар за психосоцијална рехабилитација на овие луѓе. Во Кисела вода се жалат дека немаат доволно медицински персонал за работа. Од државниот буџет пак 600.000 евра се потрошија за 5 контраверзни спота, дел од кампањата за превенција од дрога. Ефектот, велат од Доверба, изостана.